Во чест на празникот Свети Архангел Михаил, денес во Кумановската местна заедница Тоде Миндол, позната како Диво Населје, се случи нешто што се смета за вистинско чудо. Традиционалната слава, која се одржува по 8 пат, овој пат на иницијатива на градоначалникот Максим Димитриевски, вклучи македонци, албанци, срби и други жители, кои славеа во чест на големиот православен празник. Мене ми е чест и задоволство да бидам градоначалник во една општина во која што граѓаните имаат едно такво взаемно разбирање, целосна поддршка и тоа е тоа. Куманово е Македонија во мало и тоа е нашата иднина. Македонски знамење и македонско оро беа боите на соживотот под кои застанаа сите жители на местната заедница Тоде Миндол за да го поздрават новиот кум Ненад Божиновски. Ние, локалните жители на Тоде Миндол, сакаме да ставиме на идните поколенија дека ова не е населба каде што младите ќе се иселат и ќе остават празна, дека ова традиција ќе продолжи. Дали ние биле тука или не биле, нашите деца сигурно ќе продолжат оваа традиција. Во Диво Населје јазикот никогаш не беше пречка за пријателството меѓу различните етникуми, велат жителите. Секогаш постоеше разбирање, толеранција и уште од најмали нозе децата се игра заедно на улиците и од секогаш се почитува. Со заедничкото прославување на верските празници се докажува дека Куманово од секогаш е пример за соживот.